Сега е точно 18 часот и 55 минути овде во нашево студио. Ја следите емисијава на Македонски корени со вашите домаќини Бети и Јон Треновски. Почитувани, како што беше најавено, наш и ваш денешен гостин е универзитетскиот професор господинот Страшко Стојановски, кого во овие моменти го покануваме да ни се придружи во студиово на Македонски корени. Се надеваме дека нема да има проблеми со поврзувањето. Веќе сме во контакт. Ако не слушате господине Стојановски, добро ви утро и добро ни дојдовте на Македонски корени. Добро утро, добар ден, се надевам дека се слушаме. Да. Ви благодарам на поканата. Се надевам дека ќе имаме добро дружење во денешниот топол ден тука во Македонија. Студен за нас овде во Сидни. Так. Добро ви утро и од мене, господине Стојановски, и добро ни дојдовте на Македонски корени. Ни причинува задоволство и чест што сте заедно со нас и со сите оние кои во овие моменти не слушаат и гледаат. Се надеваме дека ќе имаме плодна дискусија и ќе го задржиме вниманието на сите. Се надевам дека се слушаме и дека... Добро е. Да, зголеми звук, така. Разговоров сакаме да го започнеме со темелот на проблемите кои се наметнати на Република Македонија. Од создавањето на самостојна и независна држава па се до денешен, Република Македонија се соочуваше, но и се уште се соочува со проблеми со своите соседи и покрај тоа што оваа ненародна влада потпиша два капитулантски договори. Оној со Грција, потпишан во Ивици, и оној со Бугарија, со изговор дека ќе ги решиле сите отворени прашања. Вие, заедно со професорот Марулов, минатата година имате издадено еден годишен зборник, односно труд, која разработува и анализира темата за употребата, односно неупотребата на придавките македонски, македонска и македонско. Ќе сакате ли да ни кажете до какви анализи дојдовте? Дали овие договори се во склад со меѓународната пракса или пак излегуваат надвор од вообичаената меѓународна пракса? Ја изгубили Македонија сувереноста со овие договори, преку кои им дозволија на соседите да си земаат за право, да ни налагаат кога и во каков контекст може да се употребуваат придавките македонски, македонска и македонско? Ви благодарам уште еднаш на поканата и навистина ми е огромно задоволство да присуствувам во оваа ваша емисија, која што се емитува широм светот, нели, ја гледаат македонците на секаде каде и да се. Најпрвин, ако зборуваме за создавањето на независна Република Македонија, ние влегуваме во некоја генеричка основа на самите проблеми кои што се создадоа со прогласувањето на самата независност и дезинтеграцијата на бившата Југословенска федерација. Меѓутоа, државотворноста на Македонија не датира од 1991 година, туку како дел од таа Југословенска федерација Македонија и е дел од еден од основачите на Организацијата на Обединетите нации, например, современа светска организација, и е дел од светските текови во релативно новиот, би рекол, светски поредок кој што се создаде од крајот на Втората светска војна, но пак велиме генерички, ако тргнеме тука не треба да завршиме, туку се разбира овој формално правен статус кој што го ужива државата денеска како суверена и независна држава има своја генеричка основа или историска основа во вековната борба на македонскиот народ за создавањето на неговата на своја држава, би рекол, која што на крајот резултира со создавање на држава барем парцијално на еден дел од територијата која што во доцниот османлиски период е позната како етногеографска Македонија. Се разбира, процесите на создавањето на независна Македонија не беа лесни и се одвиваа можеби низ неколку етапи од 1991 година до денеска. И низ тие етапи македонците и македонскиот народ и сите останати граѓани кои што живеат во Република Македонија беа соочени со низа на предизвици и проблеми кои што беа поврзани со известноста или неизвестноста поврзана со постоењето на државата, низиниот карактер, низината природа, па и ако сакате и низиното уставно устројство кое што
е нели републиканско во основа, меѓутоа самиот устав кој што е нели формален устав, односно имаме формален устав кој што врз база на кој што се гради целокупната би рекол законска поставеност или нормативна поставеност во државата, претрпе толку многу измени што веќе прашање дали уставот го има истиот оној дух ако зборуваат правниците од 90-тите години и самата држава е значително редефинирана, односно сменета до денес. Договорите кои што веќе ги спомнавме се поврзуваат со идентитетските прашања главно за македонскиот народ, меѓутоа се разбира не се само тие договори, пак наназад ако се вратиме Охридскиот рамковен договор исто така многу влијаеше и уставните измени после 2001 година многу влијаја врз реконфигурирањето на самата држава, но она што ние го имаме со колегата Маролов обработено во еден труд, се разбира не е само тој труд, имаме и други трудови во кои што имаме пишувано за формално правниот статус и одредени тенденции и насоки во кои што би се движела Македонија во иднина. Macedonian Question Reframed, например, еден од попознатите трудови објавен на англиски јазик во нашето списание Balkan Social Science Review, меѓународно списание кое што го имаме тука во Штип, е индексирано во најпознатите бази на податоци, например Scopus е една од најрелевантните бази во кои што ги имаме и е достапен широм светот и и серија на други трудови кои што сме ги објавиле заедно со колегите или парцијално. Ние ги разработуваме прашањата поврзани со идентитетот. Во случајот на наведениот труд кој што е објавен во зборник на трудови, се работи за терминот, анализа на терминот македонски, кој што се анализира низ призмата на двата договори кои што ги склучи Македонија. Едниот е оној со Бугарија, а вториот е познатиот договор од Нивица или договорот од Преспа, колоквијално познат кај нас, кој што едниот резултираше, договорот од Преспа веќе резултираше со уставни измени, а сега според договорот од Бугарија и овие анекси, би рекол, кои што се прават или дополнувања, наметнувања од страна на Бугарија, а сега веќе врз база на неефикасната наша дипломатија, кои што стануваат критериум за членство во Европската Унија, значително се редефинира она што се подразбира како македонско. Веднаш да кажеме дека во делот на споровите помеѓу Република Македонија и Република Грција и Република Македонија и Република Бугарија има нешто што е есенцијално различно. Например, во договорот со Грција, односно договорот од Преспа, се дефинира што е грчко, а што е македонско на Република Македонија, а додека значи се врши некаква парциализација на проблемите, додека во договорите кои што се склучуваат како серија на договори, почнувајќи од онаја спогодба уште 90-ти години со Бугарија, бугарите инсистираат да наметнат нешто што е нивно во рамките на обландата наречена заедничка историја или како што нашите историчари ја толкуваат споделена историја, што де факто и е, ние имаме споделена историја со сите останати балкански народи. Значи, во овој дел ние можеме да забележиме разлика со тоа што, например, во договорот од со Грција уште на повеќе места се спомнува терминот македонски, додека во договорот со Бугарија само на едно место на крајот се спомнува кога се зборува за македонскиот јазик, според таа формулација подпишана уште во времето на Љупчо Ѓорѓиевски како премиер на Македонија согласно уставот на Република Македонија и бугарски јазик согласно уставот на Република Бугарија, формулација која што е воведена уште доцните 90-ти години, значи немаме друго спомнување во тој договор, првичниот договор, не зборувам сега за последните договори, додека договорот од Грција спомнува на повеќе места и јасно диференцира што е тоа што е македонско, а што е грчко, при што ексклузивитет се дава на грчката страна, односно членот 7, ако не се лажам, став 2 таму уредува што е грчко, а што е македонско и првин се дава можност на грците да си дефинираат што е тоа што е нивна историја, нивна култура, нивна цивилизација, па ако сакате таму има и посебни делови кои што се однесуваат на економската соработка
па беше предвидена и посебна комисија. Значи, она што се зборува во договорот со Грција е тоа дека се дава ексклузивитет на грчката страна да дефинира што е тоа што е македонско, а она што ќе остане, освен фундираниот македонски јазик, кој што не е дефиниран низ историската призма на вековното постоење и генезата на јазикот, значи процес на создавање кој што трае со векови, најмалку, туку се дефинира што е тоа што е грчко и вели договорот грчко е се она од антиката до денес што Грција го смета за свое. Од антиката до денес. Ние тука во наративот и во толкувањето, особено во медиумите, беше застапено дека Грција еве става ексклузивитет на античката историја само и античкиот период кој што го смета ексклузивно за свој, меѓутоа не е така. Грција ги прошири своите барања и го толкува терминот македонски во континуитет до денес низ призмата на нејзиното гледање на историјата, кое што морам да признам не било секогаш подеднакво. Еве, например, во моите истражувања се разбира и други истражувања и други истражувачи работеле, например, ќе се повикам на Јакоб Филмераер, еден познат германски автор и истражувач кој што пишувајќи за создавањето на грчката нација уште во 19-тиот век се повикува на основачот, втемелувачот на грчката историја и грчката нација, тоа е Папаригопулу, кој што до 70-тите години на 19-тиот век не ја смета Македонија за интегрална целина на Грција. Меѓутоа грците подоцна низ нивната експанзионистичка политика, откако ги проширија визиите за нивните граници, подалеку од она што беше врамено во создавањето на кралството Грција како една минорна, би рекол, мала вазална држава, независна држава се разбира од старт, меѓутоа вазална по својата природа, ги прошири низините визии и го инкорпорира и митот за Македонија, Александар Македонски, античка Македонија, додека спротивно, например, во народната традиција во Македонија, дури во 19-тиот век, кај сите преродбеници може да се најдат народни преце, тоа се песни, одредени творби, приказни, нешто што е дел од народниот бит, а што се врзува за античката историја или античката цивилизација како еден вид на историја која што и претходи на создавањето на оваа држава и која што е нераскинлив дел од македонскиот народ или македонскиот бит. Така да, одредени флуктуации имаме, она што со договорот грците го направија е да го монополизираат терминот Македонија, ви реков ексклузивно, речиси во сите сфери, освен во делот кој што се однесува на македонскиот јазик и кој што би рекол остана без да биде дефиниран неговиот континуитет, остана бенигно настрана, речиси и недопрен, што не е случај сега со последните договори со Бугарија и очигледно беше дека идните компромиси ќе одат во насока на подкопување на есенцијалната природа на македонскиот идентитет, која што во најмала рака, ако ја земеме неговата етничка или етнонационална природа, се врзува за културните и јазичните карактеристики и посебноста на македонскиот народ. Значи, во овој дел Бугарија настојува да ја наметне својата приказна и наратив во однос на Македонија, додека Грција се обидуваше да изгради нешто што јас терминолошки го одредував и го нарекував територијализација на националниот мит и да ја ограничи Македонија само на границите на денешната Република Македонија. Флоскули кои што и денеска Бугарија, например, делумно ги користи, обидувајќи себе со последните изјави за јазикот, ќе дојдеме, претпоставам, и до тоа прашање, обидувајќи се јазикот да го врзе само за територијата на денешна Република Македонија и во континуитет од 1945 година, без да го земе во обзир историскиот развој и природата на еден јазик кој што има свој континуитет и свој белези и карактеристики. Така. Во вторникот македонската делегација во Брисел прославуваше некакво си наводно започнување на пристапните преговори со Европската Унија како последица на преходното велепредавство од страна на оваа ненародна власт. Преку подпишување на протокол и прифаќање на францускиот предлог, иако опозицијата, но и мнозинството македонски народ, македонски граѓани силно се спротивставуваат. На прославата се искажаа многу пофалби и желби.
Како вие ќе го прокоментирате тоа што се случи во Брисел, но и она што претходеше во Македонското собрание и во Бугарија, каде што се потпиша протоколот наспроти поделеноста на македонското општество на оние кои се против и го оквалификуваа како обична фарса и можност за скапо фотографирање и оние кои сметаат дека ова е историски ден? Како да го коментирам, навистина, политичарите по својата природа се затворени во нешто што во науката или во теоријата, па и во праксата кај медиумите, анализата на медиумите се нарекува ехокомора. Значи, тие си ги слушаат гласовите на оние што ги окружуваат и за себе сметаат дека се најубави, најпаметни, највисоки, се нај, додека го губат чувството или осетот на она што е јавно мислење. Дури кај нас политичарите се опиени низ призмата на она што тие за себе го сметаат за прагматично, дури и непопуларни одлуки да се донесуваат со цел да се остварат некакви цели, кои што реално и не знаеме какви се, бидејќи неизвестна е природата на проширувањето на Европската Унија и би рекол дури и невозможна од денешна гледна точка. Единствено што можеби ни продаваат, бидејќи и нема друга приказна во Македонија, ни продаваат една илузија дека ние се движиме некаде. Таа илузија е поврзана со наративот кој што вели дека немаме друга алтернатива освен алтернативата која што се поврзува со интеграцијата во Европската Унија. Реално и се сложувам дека можеби и тесно сме врзани со европскиот пазар, економијата ни е испреплетена, новите миграции, например, претходно имаме масовни миграции во прекоокеанските земји. Денеска новите миграции главно се врзуваат со мигрирање во Европската Унија, создаваме наши иселенички бази, би рекол насекаде. Ги имаме тие врски, културолошки, цивилизацијски, можеби сме поблиски, меѓутоа прашањето е колкава цена треба да платиме за нешто што не ни е ни на дофат. Значи нешто што е многу далеку, замислете еден оган кој што гори на другиот рид и вие се обидувате да се стоплите. Оддалечени неколку километри, можеби, или десетици километри. Така изгледа приказната за Европската Унија, која што ви реков делува како еден вид на илузија, која што политичарите ни ја продаваат, не затоа што сакаат или мораат, можеби туку затоа што едноставно немаат алтернатива. Не успеа ниту реформите во судството, знаете, државата функционира доколку функционираат нејзините институции. Кај нас институциите навистина покажа една есенцијална нефункционалност, имавме многу забелешки, дури и странски експерти доаѓаа, например, Прибег го имавме во периодот кога уште премиер беше Груевски, па потоа новата власт дојде би рекол на крилјата на тие реформи кои што треба да ги спроведат, ништо од тоа не спроведува, дури полошо дојде, значи имаме одредени елементи кои што укажуваат дека живееме во полициска држава, постои репресија на различни нивоа, постои апсолутна неказнивост за одредени дела и одредени категории на население кои што се поврзани со политичките елити и ова граѓаните го гледаат. Од друга страна нели ги чувствуваме и оние аспекти на економска криза, политичка перманентна криза во државата, неизвестност што ќе се случува, безперспективност, нешто што сме го правеле како истражување, например, кај младите и ги гледаме нивните перцепции во континуитет и нивните желби да се иселат, што не е само тренд во Македонија, туку и регионален на цела југоисточна Европа е проблем. Меѓутоа, во неможност да ги решат реалните проблеми тука во нашата татковина Македонија, политичарите ни ја нудат оваа илузија дека ќе се стоплиме со огнот на другиот ред и дека некаде се движиме, а во суштина никаде не се движиме, туку ретерираме. Она што и претходно го поставивте, недоволно го можеби го адресирав, е одстапувањето на суверенитетот, колку ние сме суверена држава последните години. Се разбира, суверенитетот е оној што е тоа што произлегува и припаѓа на граѓаните како највисока и неприкосновена власт на одредена територија и одредено население. Значи мора да има одредени параметри со цел ние да кажеме дека ползуваме суверенитет. Дел од тие параметри и ги поседуваме,
или најголем дел, меѓутоа колку ги ползуваме до крај. Значи имаме територија, имаме население и имаме власт, меѓутоа колку власта реално припаѓа на граѓаните, политичкиот систем и неговата природа си го прави своето. Имаме одредени олигархиски клики кои што уште од 90-тите години имаат силно влијание, па дури би рекол и одлучувачко влијание врз креирањето на политиките. Се разбира, тука се политичарите, рековме, кои што имаат таа визија за политичка прагма и не го слушаат гласот на граѓаните, што можеше да се потврди и со последниот договор кој што го склучија со Бугарија, кој што е катастрофален, и тоа не го кажувам само јас, значи навистина многу интелектуалци, можеби и за прв пат во Македонија се случува и либералниот елемент на интелектуалците и оној би рекол поконзервативен дел од интелектуалците во Македонија да се обединат на едно прашање, а тоа е прашањето на договорот со Бугарија, и да каже дека овој договор на вистина е катастрофален, и дури и да ни ја продаваат таа илузија за која што зборував претходно, таа илузија уште помалку е остварлива доколку имаме ваков договор во кој што суверенитетот де факто сега не го отстапуваме веќе преку стратешки партнерства на некои од поголемите сили, или немаме взаемни некакви соработки само ексклузивно со некои од поголемите светски сили, што и природно е најмалку кажано, најблаго кажано за кога се работи за една мала држава, туку едноставно го преотстапуваме на Софија. Имав одредени дискусии со видни членови или поранешни членови на Социјалдемократскиот сојуз, и тие ми посочија дека не сум знаел што е тоа суверенитет и дека ние со самата желба да стапиме во Европската Унија, ние треба да го отстапиме суверенитетот или дел од тој суверенитет на Европската Унија, но не треба да го отстапиме дефинитивно ексклузивно на Софија. Па дури и да го споделиме, тоа е споделен суверенитет со останатите земји членки на Унијата, еден ден некогаш кога ако дојде до тоа, јас сум скептичен дека некогаш и ќе дојде до тоа, дури и да го споделиме, нашиот устав, не јас, значи нашиот устав предвидува за стапување и стапување во сојуз со други држави задолжителен облигаторен референдум. Да потсетам дека прашањето на Европската Унија веќе беше поставено како референдумско прашање заедно со НАТО во оној манипулативен, би рекол, референдум кој што се одржа и беше посветен на договорот од Преспа, и граѓаните тогаш кажаа не, на свој начин, со бојкотирање и неизлегување кажаа не. Дали ова значи дека граѓаните одбиваат да бидат дел од Европската Унија? За референдумот можеби ќе проговориме малку покасно. Да, сега зборуваме за претходниот референдум кој се случи. Поентата е дека неизвестноста на европскиот пат сега е зациментирана со тоа што ние де факто суверенитетот го стапуваме на Софија. И сите се свесни, и либералните, и конзервативните научници, и јавното мислење, и секој, би рекол, граѓанин кој што има разум и свест во Македонија и го знае тоа, дека сега мораме да одиме на поклонение, условно кажано во наводници, во Софија, и буквално Софија ќе не цензурира или ќе не лекторира за се што правиме кај нас, вклучително нели она приказна со историјата, наративот, историскиот континуитет, па и природата на нацијата, кои што веќе се поставени на одреден колосек и одредени компромиси се направени од нашата неефикасна, би рекол, и неспособна дипломатија, која што можеби тоа и намерно го направила, а можеби и случајно од незнаење. На првата меѓувладина конференција која се одржа пред неколку дена, поточно тоа беше вторникот, можевме да забележиме дека од Европската Унија дадоа две различни изјави. Едната се однесува за Албанија, а другата за Македонија. Во изјавата за Албанија се вели дека денес Европската Унија ги отвори пристапните преговори со Европската Унија, а во изјавата за Македонија се вели денес Европската Унија ја започна фазата на отварање на пристапните преговори со Македонија. Како ќе го објасните вие овие две различни изјави? Дали Македонија ги започна пристапните преговори како што ги започна Албанија и како што не убедуваат оние од оваа ненародна власт
Предсековачевски, Османи, Пендаровски и Маричич, или пак имајќи го во предвид фактот што за Македонија не е усвоена и не е отворена преговарачката рамка према европските правила, ова е уште едно од многите изјави дека го добивме датумот, а реално не го добивме. За второво, верувам и вие слушнавте, добивме потврда од австриската канцеларка која не потсети дека нема започнување на преговори пред да се вклучат бугарите во нашиот устав. Дали ова циркозијада беше само за да се одвои Албанија од пакетот со Македонија? Ние не добивме ништо. Значи, дефинитивно не добивме почеток на преговори со Европската Унија. Никој не спомнуваше, значи до денот кога еден ден пред да заминат во Брисел, никој не спомнуваше дека ќе има пак процес на скрининг. Сите велеа веднаш, пак има прва, па политичка, па не знам втора седница. Во суштина сега се зборува дека ќе има скрининг. Нешто за што, например, пред неколку години не убедуваа дека ќе почне тогаш во одредена фаза, па сега Маричич и достанатите излегуваат и велат да, ама тоа беше пред скрининг. Каков е тој пред скрининг, каков е тој скрининг, навистина не ми е јасно. Значи, ни се продава, едноставно ни се продава таа приказна затоа што немаат што да понудат друго. Значи, разберете, во тој дел политичките власти навистина немаат ниту една успешна политика која што ја креирале внатре во државата и мора да понудат некаква ваква илузија за која што слепо се држат. Во случајот Албанија де факто и ги почна преговорите, нели, со полн капацитет. Ние имавме некоја фотосесија таму и се разбира повторно фотографирање. Благодарен сум на владата искрено затоа што не направија прослави сега. Очигледно беа свесни како ќе поминеа на тие прослави. Ние, знаете, славевме еднаш за почнување на преговорите со Европската Унија и се трошеа народни пари, односно пари од буџетот за тие прослави и никој не одговараше за тоа. Кога јас ќе го пласирам тоа, веднаш ќе ми се залепи етикетата дека јас пласирам лажни вести, а кога владата и низиниот пиар тим шири лажни вести и одредени илузии, тоа е за нив нормална политика, ниту политиканство, туку дури тие се политичари според нивното размислување од светски ков, кои што мораат да прават тешки компромиси, меѓутоа не ги прават тие тешки компромиси на себе, на својата лична кариера, туку ги прават многу повеќе на македонскиот народ, правејќи концесии со нешто што не е нивно. Значи тоа припаѓа на народот. Се сеќаваме на она приказната за Диоген во Грција, кога Александар Македонски оди таму и му вели побарај што сакаш од мене, а тој му вели стави ми се од сонцето, не ми прави сенка, не ми го земај тоа што не можеш да ми го дадеш. Значи, државата навистина или политичките власти не можат да го дадат или да го поклонат идентитетот како што милуваат и како што сакаат и кон кој што сакаат, со цел да направат некакви концесии кои што рековме дури и немаат никаков ефект. Значи, буквално ние вечно влегуваме во чекална заедно со Турција и останатите држави кои што се таму, можеби некогаш Србија и Црна Гора ќе се придвижат напред. За Албанија имам сосема поинакво мислење, тоа мислење го споделуваат и други интелектуалци ширум Европа, think tank организации и слично, кои што работат на европски прашања. Албанија беше причината зашто ние не добивме датум пред неколку години, кога Франција де факто го постави ветото и подоцна се отвори прашањето на создавање на нова методологија на Европската Унија. Тогаш реагираа Франција, Холандија и Данска и буквално рекоа ние даваме зелено светло за Македонија, меѓутоа не сакаме Албанија да ги започне преговорите затоа што де факто не е подготвена. Се разбира, имаат и други причини за тоа. Не би сакал во детали да навлегувам, но тогаш се јавија спонзорите на Албанија и рекоа не, ние инсистираме Македонија и Албанија да влезат во пакет. Значи ние не баравме да влеземе во пакет со Албанија, туку спонзорите на Албанија или албанската визија за членство во Европската Унија тоа го направија, а тие спонзори се еден традиционален кој што одсекогаш стои за Албанија, кој што има изградена инфраструктура, институции, тоа е Италија, и вториот спонзор е Бугарија. Значи да не изненади, Бугарија тогаш инсистираше ние да влеземе во пакет.
Навистина, верувам и на никој тука не му е криво Албанија да ги започне преговорите и да си ги реализира согласно динамика со која што имаат желба или ги исполнуваат критериумите, оние објективни копенхашки критериуми за членство во Европската Унија, и тоа да не биде предуслов за Македонија, затоа што сум силно убеден дека нашите институции, нашата држава е навистина многу повеќе консолидирана и со сите маани кои што ги имаме, и со неефикасното судство, и со корупцијата на сите нивоа, сепак ние сме светлосни години пред Албанија и можеме тој процес да го тераме многу побрзо. Меѓутоа, она што го имаме сега од политичарите е само една, добро кажавте, едно скапо фотографирање и некаква, би рекол, патетична, извинете за зборот кој што го користам, или терминологијата која што ја користам, патетична прослава во која што се собра истомислениците, значи немаа дури ни смелост да излезат пред народот, затоа што де факто подршка немаат ниту во ригидното членство на СДСМ, особено поранешни политичари кои што биле од оваа партија јасно излегува против овој договор, да не зборуваме во однос на поширокиот дел од македонскиот народ. Значи во тој дел тоа е она што можеме да го забележиме, да го обсервираме и овој процес. Ќе имаме уште вакви фотографирања и уште вакви почетоци, значи ќе има втора средба, така да мислам ние сме инвикати тука на вакви, би рекол, патетични, еве уште еднаш ќе кажам, прослави кои што тие ги прават. Владата на Ковачевски наводното официјално отпочнување на преговорите на Македонија со Европската Унија го прослави, како што рековме, и во Скопје, ден после првата меѓувладина конференција во Брисел. По тој повод, премиерот Ковачевски приреди прием, но имаше и едно обраќање на кое обраќање никаде, барем никаде не спомна македонски народ и македонци, туку го користише зборот граѓани, додавајќи дека отвориле ново поглавје во македонската историја. Како ќе го прокоментирате неговиот говор? Значи, ако го следите наративот од склучувањето на Преспанскиот договор до денес, владата се обиде во почетокот, тогаш премиерот Заев, се обиде да ја форсира тезата и секаде да повторува Северна Македонија, дури ги коригираше неговите министри, кои што махинално по навика зборува и кажува на пресконференција Република Македонија. Меѓутоа многу брзо видува дека тоа име Северна не фаќа корен кај народот и дека наидуваат на резигнираност, на одбивност, значи дури одвратно го чувствуваат тоа име Северна како наметната категорија македонците или најголем дел од македонците. И тие тогаш го преформулира и почна, тоа го работи нивниот PR тим, кој што навистина си ја заработува платата, значи умее да направи и спинови и одредени стратегии, покривајќи одредени афери кои што се беа поврзани со власта. И тие го наметнаа терминот нашата татковина, нашата република. Знаете, згрозен сум, и тоа веќе го наметнуваат и во рамките на институциите. Ми споменаа, значи, се работи за учебник од основно образование, во кој што имаме карта на соседните држави и Република Македонија, и пишува одоколу Република Бугарија, Република Србија, Република Грција, Република Албанија, а во делот на Македонија пишува нашата татковина. Значи, во учебник ова го имаат внесено. Ова е катастрофа и сега, немајќи можност тие да го наметнат терминот Северна, тие се обидуваат да создадат нешто друго, а тоа друго нешто е пак втемелено во договорот од Преспа, тоа е поврзувањето со терминот граѓани. Знаеме, нели, тогаш идентитетот го дефинираа како македонски, кој се црта граѓанин на Република Македонија. И овој термин се врзува со еден модел, еден од моделите, за ова сум навистина суверен и би можел многу да зборувам, еден од моделите на градење на нацијата, два се доминантни модели, се разбира имаат различни вариации. Едниот е граѓански или политички модел на градење на нацијата, а вториот е етнонационален или етнокултурен или етнојазичен модел, или првиот го нарекуваат уште француски, вториот германски, не е важно. Граѓанскиот модел ги инкорпорира сите граѓани кои што се државјани и се врзува со статусот на државјанин подеднакво
и создава нешто што се нарекува во Соединените американски држави, например, melting pot, citizen of United States. Значи, вие етнички можете да бидете нешто друго, меѓутоа сте граѓани на таа држава, претпоставувам во Австралија е исто. Додека кај нас терминот на националната припадност се поистоветува со културата и со јазикот. Во раните фази на создавање на нацијата, во она што се нарекува терминолошки градење на нацијата или nation building, при што институциите имаат клучна улога, бил форсиран и тој граѓански модел кај сите нации на Балканот, меѓутоа многу брзо тие се преориентирале на етнонационалните основи, во 19. век ги нарекувале расни основи на нацијата и слично. Денеска терминот граѓански може да се користи кај нас. Ние, например, сме имале оценки дека имаме граѓански устав, меѓутоа многу брзо се покажа дека живееме во етноцентрично општество, нешто што беше наметнато од немнозинските заедници или малцинските заедници во државата. Терминот граѓански, значи, се користи не за сите граѓани, што би било природно за сите граѓани во државата, туку многу често во наративот или во она што се создава како јавно мислење од страна на PR стратезите на владата, се користи за македонскиот народ. Замислете, албанците се албанци во етничка смисла, србите се срби во етничка смисла, а додека кај македонците тие се граѓаните. И сега се настојува да се истисне и дури она мала придобивка, ако можеме да кажеме дека е придобивка, затоа што се работи за апсолутно капитулански договор, договорот од Преспа, и тоа македонски да исчезне и да не постои, да остане граѓанин Република Македонија, со тоа што тоа би се аплицирало само на македонскиот дел, односно на македонскиот народ, а останатите би останале да ги уживаат сите придобивки. Ако зборуваме за граѓани, тогаш имаме можност да дојдеме до нешто што Цвијич во 19. век го нарекува масфлуатан во Македонија. Тоа е плодно поле за националистички надпревар на соседните држави и пропаганди и разнебитување на македонскиот народ и поделба на начин на кој што ние не можеме ниту да го замислиме сега. Значи, тоа е она што не очекува во еднина, а се разбира за прославата, не би сакал ни да коментирам, ви реков дека тоа е една патетична прослава на неколку истомисленици кои што мислат дека нешто прават и дека некаде ја придвижуваат Македонија, затоа што едноставно нема што друго да понудат. Дали има простор за прослава после сево она што ова ненародна власт се дозволи да се најде во преговарачката рамка составена од францускиот предлог, бугарскиот протокол, билатералниот спор, засебните декларации, односно изјави, и да не набројувам со еден општ збор, предавства на државата и собствениот народ. Мене не ми е јасно што всушност прославува овие, освен ако го прославува погребот на Македонија. И едно подпрашање, во која Македонија вие живеете, во онаа во која се прославува или во онаа каде што мнозинството македонски народ се огорчени, бидејќи очигледно дека оваа ненародна власт ја подели Македонија како по етничка, така и по македонска линија? Значи, јас не гледам причина да прославуваме. Ви велам, ние се трошеа и државни пари пред неколку години во тој период пред референдумот и велеа дека еве ја имаме во едната рака НАТО, во другата Европската унија, се фотографираа во авиони, трошеа пари и тогаш посетите им беа, односно прославите им беа непосетени, луѓето ги игнорираа, најдоа свој начин како да не се конфронтираат, би рекол, со репресивниот режим кој што го воспостави новата власт и зборуваат за режим претходно, меѓутоа ги имаат истите методи надградени и проширени. И денеска пак тие веруваат, дел од нив убедени се дека прават нешто историски круцијално за оваа држава, за овој народ, затоа што живеат во ехо комора, ви спомнав претходно. Че тие се обкружени од истомисленици и воопшто не го перципираат она што јавното мислење или граѓаните го кажуваат или го посочуваат. Може би прв пат се случи, значи, нивни аналитичари, либерални аналитичари, луѓе кои што работат на европските политики и европските прашања, сега кажа ова е катастрофа. Значи, светски научници кои што може би ги дел од нив или аналитичари од дел од таа либерална матрица
кои што делумно ги поддржуваа за време на Преспанскиот договор, сега излегува и кажа ова е катастрофа. Некои велат дека тоа е катастрофа за Европската унија затоа што унијата де факто наметнува билатерални спорови како критериум за членство. Значи гледаат низ таа призма, други гледаат дека може би ефективно и ни се блокира европската иднина затоа што барањата на бугарите немаат граница, значи буквално како што небото е безгранично и желбите и барањата на бугарската страна се безгранични и тие на крајот би прифатиле само ние да кажеме дека сме бугари и тогаш би дозволиле, па дури и тогаш е прашање дали ќе дозволат да станеме членка во Европската унија, значи во она што го имаат вградено како темел на собствената нација бугарите, нација која што е градена како национализам по советски тип и во која што најголем дел од населението, таму не се само политичките елити, туку најголем дел од населението во Бугарија живее во тој етношовинистички дух. Имаме анкети, не зборувам напамет, еднаш во едно гостување, мислам во Алфа телевизија, се извинувам за дигресијата, Стефан Дечев, еден од полибералните историчари во Бугарија, кој што и сега е критичен на овој договор, знае дека се загрозуваат основни човекови слободи и права, велеше, го критикуваше новинарот Момировски и велеше да не зборуваме бугарите, македонците, туку да зборуваме бугарските власти, македонските власти и слично. Меѓутоа, ако на едно јавно мислење во Бугарија 70-80% од населението има ригидни шовинистички ставови, значи зборувам за испитување на јавното мислење во Бугарија, кои што се спроведени од нивни агенции, или со територијални претензии апсолутно се овие ставови, или ако имаме онаква декларација, се почна со таа декларација во бугарскиот парламент, која што е апсолутно загрозувачка во однос на Република Македонија, го загрозува дури и суверенитетот и интегритетот на самата држава Македонија, тогаш и таа декларација донесена со консензус речиси во бугарскиот парламент, тогаш апсолутно имам право да зборувам бугарите наспроти македонците. И во овој дел нашите власти, пак се отклонив од темата, нашите власти прославуваат нешто што де факто е капитулација, меѓутоа дел од нив се убедени дека еве тие се на позиција и тие можат да прават вакви компромиси. Се разбира ќе се повикаат на некакви притисоци од поголеми светски сили, а во суштина ќе го занемарат тоа дека имаат катастрофална невладина надворешна политика, дека се неспособни во суштина да ги бранат националните интереси и дека можеби и не ги интересираат националните интереси, туку ги интересираат други придобивки кои што доаѓаат со тоа да се биде на власт. Так. Премиерот Ковачевски ја уверува македонската јавност дека македонскиот јазик сега е признат во Европската унија, иако македонскиот јазик таму постои од поодамна, наспроти тврдењата на Бугарија дека нема признавање на македонскиот јазик. Каков е вашиот став од она што имавте можност да го следите? Знаете, во обраќањето во бугарскиот парламент, премиерот на Бугарија Петков, кога го елаборираше овој договор, со цел да добие некаква поддршка од пошироката јавност во Бугарија и од нивното репрезентативно представничко тело, кога додека образложуваше, рече околу јазикот, рече јазичното прашање е оставено да се третира понатаму во иднина. Јазичното прашање не е затворено. Јазичното прашање сега се отвора. Ние досега имавме чист јазик. Значи досега немавме никаков проблем ниту во Обединетите нации, ниту со институциите на Европската унија, Совет на Европа и така натаму. Сме имале проблеми со името, нели, референца предходно, дали уставното име, дали референцата ќе ја користиме и така натаму. Со јазикот не сме имале никаде проблем. Сега имаме проблеми со јазикот, затоа што тој проблем го креираа сегашните власти, кои што, рековме, се неспособни, кога имате лекар кој што ви ја води надворешната. Значи, зборуваме за надворешната политика. Надворешната политика не се креира ексклузивно од политичките елити како политика купи ден продај, значи од денес за утре, туку
И најмалите и најголемите држави имаат некакви среднорочни и некакви долгорочни цели и во најмала рака надворешната политика се креира врз база на објективни критериуми и врз база на одредени, би рекол, објективни матрици кои што се поврзани со Министерството, работата на Министерството за надворешни работи и континуитет на кој што го креираат професионалци, вработени луѓе од кариера кои што работат таму. Надворешната политика на САД не ја креира Белата куќа, туку ја креира Стејт департментот. И од тука не може дилетантски да влета одреден министер и да каже не ве слушам, никој не е релевантен во ова министерство, јас и уште две другарчиња, ајде пак метафорички кажано, одлучивме ќе го склучиме тој договор и не ни интересира ништо друго. Кога зборуваме за македонскиот јазик, спомнавме досега беше сигурен, безбеден. Имавме на многу катедри по славистика отворено и делови, дури во мали универзитети, поголемите универзитети го имаат тоа, имавме катедри за македонски јазик, во континуитет се изучува. Јазикот има своја генеричка природа, значи има своји фундаменти историски и јазично како се развивал како природен процес и се разбира јазикот има фаза на кодификација и официјално меѓународно препознавање. Значи Обединетите нации не го признаваат јазикот. Јазикот се препознава затоа што тој е жив, тој се користи и како таков не е подложен на дали некој ќе го призна или не, тоа е нешто што алузија пак некоја која што бугарската страна ни ја наметнува и ние скокаме веднаш и напуваме на таа алузија. Значи јазикот е жив и има свој континуитет и постои. Она што сега политичките власти го прават со таа еднострана изјава која што е имаме од македонска страна, се разбира, ја видовме и таа од бугарската страна, која што вели дека македонскиот јазик е дериват или дијалект на бугарскиот и дека извира од бугарскиот и дека е кодифициран од комунистичкиот режим, за кој што тие наметнуваат друга клаузула сега во протоколите и велат дека тој комунистички режим бил репресивен во Македонија. И сега ќе видите како ќе оди на која воденица ќе ја тераат водата, ќе го користат тоа дека со репресија е кодифициран и наметнат македонскиот јазик и ќе одат во насока на реализирање на нивните ригидни цели. Значи тој национализам од советски тип не подложи на некакви реформи, на некаква еволуција, туку е ригиден и константен. Можеме да го видиме и на други места, не само на Балканот, меѓутоа го користат бугарите кај нас и тие едноставно си ја следат онаа политика која што има зацртана уште од 90-тите години, па би рекол уште од претходно од периодот на Тодор Живков. Што имаме кај нас во изјавата за македонскиот јазик? Така, сега баш би проговориле и за тоа. Тоа е проблемот. Значи кај нас се вели дека имаме една флоскула која што вели дека јазикот има свој јазичен, историски или временски и просторен континуитет. И ќе кажеме ние, па супер, добро, што е проблемот? Знаете, јазикот си во изјавата ние го темелиме јазикот на континуитетот врз база на кој што самиот јазик природно се развивал и се кодифицирал, нели? Првите обиди се уште во 19 век. Мислирков за тоа работи и потоа сплет на околности е тоа дека ние државотворноста, односно државноста ја изградивме по крајот на Втората светска војна како една од земјите сојузнички на антифашистичкиот блок. И сега тука лежи трикот кој што многу е лесно воочлив и може да се види. Првин, тој просторен континуитет се ограничува на границите на денешната Република Македонија. Значи ние ефективно велиме, самите велиме, никој, ниту Обединетите нации, ниту никој во светот, имаме резолуции, декларации кои што ги штитат човековите слободи и права. И никој не може да ви забрани како се идентификувате, каков јазик зборувате и слично. Меѓутоа, никој не може да ви забрани и да бидете доволно во наводници, би рекол, игнорантни, да не употребам потежок збор, и самите себе си да се укинете. Сега ние тоа го правиме со едностраната изјава. Го врамуваме македонскиот јазик во границите на Република Македонија, што е катастрофално. Знаете, не е прашањето само на Пиринскиот и Егејскиот дел на Македонија, со кој што сме нераскинливо поврзани. Туку сега се поставува и прашањето на македонскиот јазик во Албанија. Васил
со кој што сме поврзани на лична основа, Васил Стериовски и други наши македонци таму работат на промовирање на македонскиот јазик, македонската култура и штитење на правата на македонското и унапредување на правата на македонското малцинство во Бугарија или македонската заедница во Бугарија. Но сега им се врзани рацете од матичната држава. Она што ние го правиме е катастрофално. Так. И стекни се овие политички власти. Ако зборуваме за временскиот континуитет, јасно во едностраната изјава кај нас пишува дека тој временски континуитет е од 1945 па навака, од кодификацијата. Ниту со Асном не го врзуваат, затоа што Асном е 1944 година. Катастрофално е ово. Так, кога сте веќе кај јазикот, Бугарија и Македонија доставија едностранни латерални изјави до Унијата околу македонскиот јазик. Во бугарската изјава пишува дека Бугарија не го признава македонскиот јазик и дека македонскиот јазик е дијалект на бугарскиот. А во македонската официјална изјава стои дека македонскиот јазик е кодифициран во 1945 година и дека дијалектите, без да наведат за кои дијалекти, поточно без да се наведе македонски дијалекти кои се распространети само на денешната територија, се основа за неговиот развој. Што вие имате, нешто начнавте околу ова, што имате вие да кажете во врска со овие унатерални изјави, пред се содржината на македонската изјава? Дали Македонија со ваквата еднострана изјава всушност се откажа од незината јазична територија, потврдувајќи ја бугарската теза дека македонскиот јазик е дијалект на бугарскиот и се зборува само на територијата на денешните граници на сам Македонија, и тоа по 1945 година. Можно ли е враќање назад од оваа приказна и како ќе градиме пријателски односи со ваквите изјави на Бугарија дека македонскиот јазик не постои, туку дека тоа е бугарски дијалект? Значи, веќе навлеговме во тоа прашање длабоко и го елабориравме делумно. Како би било на нашите сонародници тука во Република Македонија албанци да им кажеме дека албанскиот јазик треба да се ограничи само на територијата на Република Албанија? Мислам, ова се флоскули кои што навистина имаат своји задни намери, кои што се користат и сега навестуваат една идна фаза. Значи, веќе зборувавме за тоа што дефинираат бугарите, што дефинираат македонците. Во Европската Унија еднаш даваат изјави официјални представници дека македонскиот јазик е чист, без фуснота. Утре дента излегува портпаролот на истиот тој европски представник кој што вели не, па ние така не сме разговарале, знаете, тоа не е така кај нас во Европската Унија. Сега на кого да верувате вие? И сега се навестува, немајќи фуснота и немајќи некакви оптеретувања, и со овие изјави се навестува иден компромис кој што јасно оди во насока на тоа дека ние прифаќаме дека до 1945 година се работи за бугарски јазик, условно кажано во наводници, или бугарски дијалекти, а додека бугарската страна би се согласила дека од 1945 година навака се кодифицира македонскиот јазик. Меѓутоа, вие ја немате есенцијата ако го немате континуитетот на историскиот развој. А ние го имаме тоа. Не можеме да негираме македонски преродбеници од 19-тиот век, дел од нив, да се разбереме, работат и на планот на заеднички јазик со бугарите врз база на различни дијалекти. Бугарите се одлучија за источните дијалекти и таа основа се изгуби. Меѓутоа, дел од преродбениците јасно кажуваат и работат на македонски независен јазик кој што е различен од останатите јазици. Се разбира тука најкристален, најјасен е Крстен Мисерков и тоа се обзнани подоцна после Втората светска војна, нели, преку институциите на системот. И ви кажа во која насока размислуваат бугарите. Сега наметнуваат друга теза која што е тесно поврзана со јазикот, а тоа е дека имаме репресивен комунистички режим кој што можеби по својата природа и има елементи на репресивност. Иако беше можеби и најдемократскиот од сите комунистички режими во Европа па и во светот, бившиот југословенски режим. И сега се врзуваат, и тоа ексклузивно го врзуваат, не за некакви идеолошки спорови помеѓу Сталин и Тито, или за тоа што биле прогонувани многумина кои што имале идеја за создавање на обединета Македонија и слично, па дури ликвидирани физички, туку ексклузивно го врзуваат за правата на бугарите и репресијата врз така наречените бугари во Македонија.
и ќе наметнат теза дека вештачки и на сила е наметнат македонскиот јазик, па дури и се оди дотаму македонското учество и придонес во Втората светска војна како антифашистичка земја која што се бореше на таа антифашистичка страна и поради тоа и имаме независност, сме дале бројни жртви, Бугарија дури ќе се обиде перверзно да ја изврати и таа теза, сигурен сум, иако кристално е јасно во историјата кој на која страна беше и до кога беше тоа. Значи, додека не влегоа советските војски, Бугарија беше на страната на фашистите. Значи, во делот на јазикот јас очекувам дополнителни проблеми, а во Европската Унија се наметнува тезата која што ја видовме кај портпаролката во Европската Унија, која што излезе на пресконференција и ги употреби терминските одредници јазикот на Македонија. Ако зборуваме за октруирано или наметнато, па дури и незаконско, процедурите не беа спазени, наметнување на официализирање и на албанскиот јазик, во иднина тоа ќе биде јазиците на Македонија. И нема да знаеме кој јазик го зборуваме официјално, без фуснота, без ништо. Нашите власти се согласиле на вакво нешто. Значи, катастрофално е, имаат и лингвисти, додуша само еден лингвист, позначен, би рекол попознат, ги брани ставовите на владата, само еден, а ги имаме на стотици во Македонија, имаме повеќе катедри. Сите останати велат дека ова е катастрофа, меѓутоа власта се разбира е глува, затворена во реков, да не се повторувам повеќе пати, во нивната ехо комора и мислат дека тоа што го прават е најпаметно за останатите, во суштина е најдобро само за нив, за да се одржуваат октруирано на таа власт. За жал. Една од повелбите на Европската Унија е она за основните права, каде што се вели дека Унијата ќе ја почитува културата, религиозната и јазичната разноликост. Каква е таа Европа, односно Европската Унија, која што почива на принципите на рамноправност, да не става нас македонците во една ваква подчинетост, каде што се дозволува една земја членка на Унијата да ни диктира и да ни кажува каков е нашиот македонски јазик. И како ќе ги прокоментирате фразите кои оваа ненародна власт ги користи, како на пример дека успеале да имаме чист македонски јазик? Еве, веќе прокоментиравме за тоа, за чист македонски јазик, дека во суштина ние сега го отвораме јазичното прашање. Значи, во делот на јазикот веќе елабориравме и кажавме дека јазичното прашање сега се отвора и очигледно е во кој правец се движи. Значи, идентитетот се врзува кај на за културните и јазичните карактеристики, европските вредности, имаме и Советот на Европа, например, тука имаме Европска конвенција за човекови права, се разбира, имаме универзалната декларација за човековите права, која што во суштина е резолуција, не е важно, на Обединетите нации, како темел на меѓународното право. Имаме и сет на одредени мерки кои што се промовирани како вредности од Европската Унија и тие стојат до тоа. Значи, Европската Унија стои до тоа и си ги пази собствените вредности. Меѓутоа, треба да сватиме прво да сватиме природата на Европската Унија. Европската Унија е со некаква идеја да стане супердржава, значи супернационална држава, имаше и обиди такви, и таа држава со крајна цел е пак да ги, на некој начин, во најмала рака да ги направи мултислојни, multi-layer identities, идентитетите на европјаните, меѓутоа не и да ги поништи како такви. Значи, сите имаат различни видови на идентитети, почнувајќи од национални до регионални, локални и слично. И Унијата тука држи до своите вредности, меѓутоа Унијата е пред се бирократски конгломерат. Унијата функционира за разлика од Соединетите американски држави, например, кои што имаат сосема поинаков карактер и начин на манифестирање на политиката. Во Унијата имаме професионални бирократи и знак прашање е колку и Унијата, замислете, Унијата создава и право, европска легислатива, сега во овој скрининг по кој знае кој пат кој што се врши во Македонија, ќе се гледа апроксимацијата на европското законодавство, односно усогласувањето на македонските закони со оние кои што се на Унијата. И тие произведуваат закони и законодавство, меѓутоа прашањето е колкав легитимитет уживаат. Знаете, одзивот
на изборите за Европскиот парламент е многу низок во речиси сите земји членки на Унијата. И сега вие реално, например, со мнозинство кое што реално е одраз можеби на 10-15% од вкупното население на Унијата, вие креирате политики. Прашање е колку есенцијалната втемеленост на демократските вредности е запазена преку овој репрезентативен модел. И од тука Унијата се темели на политики кои што ги создаваат професионални бирократски чиновници. Дури и перспективата на одреден регион или безперспективноста за членство на одреден регион во Унијата, зборувам намерно регион, не само Македонија, е креирана од ваквата европска бирократија. Уште во 2008 година се сеќавам пишував на еден труд, компарирајќи го европскиот и македонскиот идентитет, нивната генеза и перспективите за развој, дека, и тоа сум го видел, сум го истражувал, дека во суштина европската бирократија, не Соединените американски држави, Соединените американски држави подоцна можеби поддржаа ваква иницијатива и денеска релативно стојат за таа, создадоа една регионална имагинарна творевина која што е наречена Западен Балкан. Ние денеска сме во таа творевина која што ќе биде, тогаш се уште беше Хрватска и напиша во трудот стои, може да се провери дека Хрватска ќе излезе од тој регион и дека брзо ќе се интегрира во Европската унија. Има одредени перспективи, можеби имаат Црна Гора и Србија, меѓутоа останатиот дел на Западниот Балкан ќе остане како символичка вечна чекална за членство во Унијата. И ова не е креирано од политичари, ова не е креирано од борци за човекови права, туку е креирано како некако вид на стратегија од различни think tank организации афилирани кон европската бирократија. Значи, она што ние денеска го имаме како представа за Европската унија се различни чиновници или професионални административци кои што доаѓаат во Македонија, дел се и на одредени политички, нели се разбира, функции, кои што се од времен карактер. Тие денеска се таму и дури се заложуваат дека лично со нивниот интегритет ќе го штитат македонскиот идентитет и македонскиот јазик. А тие таму можеби нема да бидат веќе следната година. Ме разбирате? Така. Нивниот лични интегритет ништо не ни значи во случајов, туку значат пишани документи какви што ги имаме вообличени во овој договор со Бугарија, кој што де факто ни ги наметнува билатералните прашања како проблем на Унијата, и сега ние ќе бидеме лошите момци кои што не ги испочитувале барањата, а Бугарија ќе ни поставува се по и по невозможни барања кои што треба да ги испочитуваме. Се разбира, јас имав интервју и пред првиот договор, па дел од тој интервју ми го исекоа и го направија како дека сум про договорот. Се разбира, има и позитивни аспекти во договорите кои што се склучуваат. Меѓутоа во овој последниот договор не можам да најдам апсолутно ништо позитивно со Бугарија. Во претходниот најдов се зборуваше за економска соработка на министерства, градење на инфраструктура, олеснување на бизнис, клима во двете држави. И тоа треба да го правиме. Ние сме соседи, сакале или не сакале, ние сме тука едни до други. Меѓутоа, овој договор апсолутно ништо не може да се најде кое што ќе кажам, еве знаете, ова е добро и врз база на ова ние можеме да градиме соработка. Овој договор е клаката врз база на која што ние ќе останеме запечатени вечно во таа чекална на Европската унија. Токму така и со микроскоп да барате нешто добро немојте да навидите, освен оние кои што се уште се слепи, работаат во оваа народна или заедно со оваа народна власт. Дали прифаќањето на протоколот со цел влегување во големото семејство на Европската унија по секоја цена ќе значи тивко умирање на суверенитетот на македонската држава и дали со прифаќањето на протоколот владата дозволи другите да ни ја креираат надворешната до и внатрешната политика? И како ќе ја прокоментирате изјавата на комесарот за проширување Оливер Вархеј, кој пред само некој ден поточно за време на првата меѓувладена конференција во Брисел, во неговиот говор, обраќајќи се на македонската делегација, го употреби зборот вие морате да го смените уставот, наместо вие треба да го смените уставот. Ајде последното правим. Значи, она што веќе го кажав, веќе нема да бидат лошите бугарите, доколку, например, до пред неколку месеци, до јануари, февруари, бугарската страна не беше разбрана во Унијата. Значи, беа во никаква дипломатска позиција, би рекол. Тие работеа, се обидуваа, па, например,
првин ги наметнаа историските прашања и јазичните прашања, идентитетски во суштина, и во Унијата им се чудеа на тоа и велеа, добро луѓе, што правите вие? Ова не е предмет на прашање кое што се адресира со цел некоја земја да се доближи до Унијата или да се интегрира во Унијата. Имаме ние други мерливи критериуми и ова ви е глупост. Значи, буквално тоа им беше кажувано на бугарите. И сега бугарите одеднаш минатат од пред 1-2 години, одеднаш почнуваат да изнесуваат тези за човекови права и малцински права на бугарите во Македонија, кои што се недоволно застапени, значи од никаде тоа излезе, со претходниот договор не беше ни предвидено, и се наметнува потребата да се извршат измени во уставот во кои што се спомнуваат различните заедници и кај нас, значи и во однос на бугарите. И сега бугарите тоа го наметнуваат не со цел да издействуваат, тие ништо не добиваат со тоа. Не со цел да издействуваат бугарите, оние 3000 или 1500, зависи како ги броиме според јазик или според чувство на себе идентификација, секој може да се чувствува како сака, апсолутно немам ништо против тоа. Значи не да ги заштитат правата на тие 3000 и неколку или 1500 бугари во Македонија, туку да ги протнат, тоа е кукавичкото јајце, да ги протнат идентитетските прашања и да успеат да ги наметнат како пакет покрај ова прашање кое што може да се сензибилизира во очите на европската бирократија, а тоа е прашањето за човекови права. Значи, ме разбирате, уставните измени се наметнати од Бугарија со цел таа да успее да им ја продаде приказната на европјаните која што е нерационална, имагинарна и е креација на тој нивни национал шовинизам од советски тип, кој што го пласираат во регионот, па дури и во услови на дестабилизација во Источна Европа се уште служат како експозитура на советската политика, тоа го тврдам, нема да елаборирам и да главам во ова прашање. Значи, тие делуваат дестабилизирачки дури и за регионот, наспроти интересите на останатите членки, сојузници во НАТО, например, или западни сојузници кои што есенцијално сега во моментов имаат потреба или на среден и долг рок имаат потреба од стабилен Балкан. Значи, бугарите дури одат до степен да го дестабилизираат регионот со цел да наметнат вакви нерационални прашања. И тие не можеа тоа да го направат, туку го ставија во пакет со нешто што е мерливо и што се врзува со човекови права, дури и 10 бугари да имаше во Македонија, колку и да е смешно, тие ќе бараа промени во рамките на уставот. Сега ние тоа очигледно некои од кај нас се согласиле на тоа. Дале согласност, например, не знам, да продадат нешто од вашиот дом, без и вие да знаете. И сега, без дури да имаат двотретинска подршка во парламентот, зашто може би подоцна ќе зборуваме. Значи, промените уставни се градат врз базина на малку по-комплексна процедура, треба да има и јавна расправа и се разбира потребен е тој минимум прак на гласови од 80 пратеници кои што ги немаат. Меѓутоа, тие се сигурни дека врз база на динамиката на ваквите промени кои што се случува во минатото или одржувањето на власта со користењето на секакви буквално методи. Да, балкански методи. Не се балкански, нека да ги компарира и со картелите во Латинска Америка и не знам како, значи буквално се користи, се е како опција. Видовме и сега во протестите кога, значи ова не е моја инвенција, може да се видат снимките, може да се видат пишувања на различни медиуми дека беа уфрлени луѓе, без разлика дали се тие блиски до нашите служби или тие луѓе се некакви навивачки групи од една етничка заедница со маски со цел да инсценираат инциденти и на тој начин да се супресираат протестите. Значи се користат, буквално се, и навистина се имагинативни од власта во тој дел и немаат граници, ниту пак страф од чувство за одговорност во иднина, нешто на што се надевам искрено дека ќе дојде време да се одговара. Значи во тој дел уставните измени, еве да се вратам назад, се поврзани со нешто што се нарекува пакет. И сега Бугарија од невозможна позиција во рок од 2-3 месеци успеа ова да го наметне како критериум на Европската унија. Верувајте, Бугарија
не е способна тоа да го направи сама. Таа беше и под голем притисок од Соединетите американски држави. Се разбира, и нашите политичари можеби биле под некаков притисок, но тоа го направија нашите, кои што најверојатно за голем дел од аспектите кои што сега се третирани во различните договори или поддоговори, како да ги кажеме, кои што се склучуваат со Бугарија, протоколи, договори и слично, добар дел од нив веќе били испреговарани уште почетокот на оваа година. За тоа сум апсолутно сигурен. Едноставно само се работеше на подготовка на теренот и можеби одредени финеси, дури и блам не е блам, туку го сметам за тактички потек, оној потек кој што го имаше премиерот Ковачевски во Брисел, кога кажа не е вакво нешто, не прифаќам, и после само 2-3 збора се сменија и се прифати бланко како огромна победа. И ова знаете на што ме потсетува? Ме потсетува на, а опозицијата интересно е како се однесува, меѓутоа хајде да не навлегуваме тоа, ме потсетува, ако се сеќавате при промената на името, и тоа беше процес, и тој процес резултирал со договор многу порано пред ние тоа да го знаеме, кога пред да се склучи договорот еден месец, значи ние до тогаш имавме стабилни позиции дека не ги прифаќаме ставовите на Грција за употреба на името Ерга Омнес. Ние апсолутно за тоа не преговаравме. Ние преговаравме во континуитет последните години само за надворешна употреба или за релациите. Прво беше релациите билатерални кон Грција, потоа и за употреба во рамките на меѓународните организации како замена на онаа флоскула поранешна Југословенска република Македонија. И сега се пласира тогаш тезата за Илинденска Македонија. И тука колаборираа на некој начин и опозицијата со тоа што седнаа да разговараат. Тие кажаа дека не требало власта да избрзува, меѓутоа седнаа на иста маса. И таа теза, тоа не беше официјалниот предлог. Официјалниот предлог е веќе усогласен. Меѓутоа тоа е само да се изместат нашите преговарачки позиции. Така да и сега ова ме потсетува со тоа што многу побрзо се одвиваше, на тоа дека ние еве сме им кажале и не, па тоа е за некаква, дури не би рекол и внатрешна употреба помеѓу граѓаните на државата, дури не е таа изјава на Ковачевски ниту за внатрешна употреба во рамките на македонскиот народ, значи македонскиот кампус во Македонија, туку е повеќе ја сватив како изјава за внатрешна употреба во рамките на СДСМ. Така. Внатре во СДСМ тие немаат подршка за ваквиот предлог. И тој мораше да го амортизира барем овој дел од јавното мислење. Се уште дел од нив се свесни дека ова е лош предлог, дел од нив истапуваат и јавно, но одреден дел се амортизирани ни преку оној систем на клиентелистички односи кои што се градат во рамките на македонската демократија. Спомнавте околу опозицијата. Во четвртокот извршниот комитет на ВМРО ДПМН, разгледувајќи го прашањето поврзано со преговарачката рамка и шовинистичките позиции како и мегаломанските бугарски барања, ја прифати иницијативата на лидерот доктор Христијан Мицковски за референдум и народно изјаснување во однос на штетните делови кои опфаќаат целосна асимилација, промена на историјата и бугаризација на Македонија. Знам дека не сте правник и уставот и законите можеби не се во вашиот домен, но сепак би ве прашала како вие ќе ја прокоментирате одлуката на извршниот комитет на ВМРО ДПМН и дали ова што владата го направи со прифаќање на францускиот предлог и билатералниот протокол, како и преговарачката рамка е во склад со уставот или не е, и дали може да се сруши одлуката на владата преку успешен референдум на кој што македонскиот народ и македонските граѓани нема да се согласат со одлуката на владата, и каков треба да биде референдумот, задолжителен или консултативен? Добро. Член 73 од Уставот на Република Македонија го уредува правото на референдум на граѓаните, дополнето и на друго место во Уставот кога се работи за прашања за стапување и истапување од сојуз со други држави. И веднаш ќе кажам дека согласно нашиот устав, че Уставот на Република Македонија, одлуките на Уставот се облигаторни.
Значи, она што граѓаните ќе го донесат односно на референдумот, она што граѓаните ќе го донесат преку референдум како врв на демократијата, значи тука имаме непосредна директна демократија, за разлика од представничките тела како што е парламентот, во кој што ние избираме политички представници кои што во одреден временски период треба да не представуваат и да ги агрегираат интересите на граѓаните и така натаму. Референдумот е врв на демократијата затоа што имаме непосредно директно изјаснување. Имаме различни традиции и практикување на референдумите, не би сакал сега лекцијашки да навлегувам во елаборирање на овие прашања. Од Швајцарија кај што имаме многу често, до држави во кои што имаме релативно малку референдуми како облик на директно консултирање, би рекол, или прашување на замислење на граѓаните по конкретно одредено прашање. Ако зборуваме за референдумот, тој понатаму е уреден со закон за референдум. Сега, во законот за референдум се оперира со термини консултативен и задолжителен референдум. Ви кажав, во делот на обврските, lex superior derogat inferior, ова е едно од основните правила во правото. Значи, повисокиот акт секогаш предничи пред понискиот правен акт. Во случајот, повисок правен акт е уставот на државата. Од тука, она што произлегува од референдум е задолжително за политичките власти и за парламентот, кој што потоа само треба тоа да го процесуира низ формална процедура. Значи, мора да се спази интересот на граѓаните. Во делот на законот се оперира и со термин консултативен референдум за одредени прашања, кој што во случајот се во делот на надворешната политика, пак е определено во која сфера може да се распишува референдум, за одлуки кои што ги носи собранието. Во случајов на договорите кои што се однесуваат со Република Бугарија и она што сега го имаме како почеток или непочнување на преговори, кој како сака да си го дефинира со Европската Унија, значи, овие бугарски ставови, овие бугарски барања агрегирани низ ваквите договори не поминаа низ парламентот. Сега ќе кажете, ама имаше расправа во парламентот. Во таа расправа ниту на дневен ред беа ставени целите договори, протоколот го немавме. Имавме донесување на одредени заклучоци, значи не усвојување. Едно е ратификација на меѓународни договори и за тоа може да се распише референдум, како што беше договорот од Преспа, потпишан, ратификуван во двата парламенти на Македонија и на Грција, иако протоколите подоцна Грција не ги ратификуваше, ниту испочитува тоа што минимално го имаше, тоа не е ни важно. Значи, ако се работи за меѓународен договор, тогаш кој што е ратификуван во собранието, тогаш ние можеме да зборуваме за претходен или посвестум, условно кажано, консултативен референдум, иако ви реков, уставот не познава консултација, туку познава обврска на законодавниот дом да ја почитува волјата на граѓаните. Од тука, ваквиот договор со Бугарија не може да биде, значи јас тоа е моје мислење, слободно консултирајте и други експерти, не може да биде предмет на референдум затоа што не е ратификуван во собранието. Не разбирате, собранието донесе само некакви заклучоци, се знае како се одвива ратификацијата на договорите, кои што можеби и беа флоскула со цел владата да си ја легитимизира својата активност, па да каже, еве, про форма ние го консултиравме и собранието и ја спазивме процедурата. Значи, тоа е некаква сива зона, врз база на која што ние не можеме сега да зборуваме за консултативен референдум. Друга работа, ако зборуваме за одреден референдум и референдумско изјаснување на граѓаните, ние мораме јасно да знаеме зашто ќе се однесуваат зашто ќе се однесува референдумското прашање. Тоа не го знаевме ниту со договорот од Преспа, некои велеа дека се однесува на постфестум консултативен референдум, други велеа дека тоа е само легитимизирање на процеси кои што следат, а тие процеси беа поврзани со уставните измени на државата. Сега не знаеме дали ќе се однесува ова референдумско прашање на уставните измени кои што следуваат или ќе се однесува на договорот кој што веќе е склучен, меѓутоа е склучен помеѓу владите и не е поминат низ ратификација во полн капацитет. Пак има луѓе кои што се покомпетентни, ако грешам нека елаборираат и нека го посочат ова, меѓутоа јас вака размислувам.
Значи, ние во тој дел не можеме да се повикаме на референдумско прашање кое што би било поврзано со овој договор. Може да го алоцираме тоа како прашање поврзано со уставните измени, меѓутоа пак е тоа некаква замка во која што намерно, случајно или не влегува најголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМНЕ. Тие имаат потреба да држат константно тензија помеѓу нивното гласачко тело. Тоа е природата на секоја политичка партија која што се бори да дојде да ја задржи власта или да партиципира во неа. Значи се обидува да врши некаква мобилизација на своите гласачи и да држи тензија. И сега во услови кога протестите веќе се на некој начин стагнирани, значи тој иницијален набој беше супресиран преку користење на ригидни методи на присила од страна на државата. И ВМРО-ДПМНЕ се обидува на некој начин да го присвои, а сега гледам и левица, мислам дека слушнав дека имале иста ваква идеја, тоа им бил планот Б, да се оди на референдум, се обидуваат да држат тензија помеѓу гласачкото тело кон кое што претендираат со цел да дојдат на власт. И не воведуваат во еден процес кој што ќе трае можеби неколку месеци, во кој што тие можеби и нема да трошат ресурси, затоа што ако се една од заинтересираните страни може да дури да добијат државно финансирање од државата со цел да спроведуваат одредени кампањи за или против. И на тој начин тие се обидуваат да го амортизираат гневот кај македонскиот народ. Пред се кај македонскиот народ, меѓутоа убеден сум дека и останатите заедници во државата се чувствуваат еднакво понижени или сочувствуваат во најмала рака, имаат колку толку одредена доза на емпатија кон македонскиот народ и кон ова брутално наметнување на туги политики и отстапување на суверенитетот не кон Брисел. Ви реков, кон Брисел ние и мораме да го отстапиме суверенитетот и свесни сме, делумно, не целосно, затоа што се работи за сојуз со други држави, а не меѓународна организација како што беше НАТО. Меѓутоа, за ова е потребен референдум сам по себе. Референдумот кој што беше спроведен, а беше поврзан со договорот од Преспа, не успеа. Че тоа е едноставно констатацијата. Се знае како што е се потребно за да имаме успешен референдум. Потребно е да излезат повеќе од половина од регистрираните гласачи. Право на граѓаните, никој не може ниту да им забрани на граѓаните, вклучително на македонскиот народ како носител на суверенитетот на оваа држава, нели се разбира заедно со граѓаните од останатите етнички заедници. Значи никој не може ниту да им забрани да одат на референдум, никој не може ниту да ги обврзе. Ние досега имавме два пати случај на неуспешни референдуми. Едниот беше 2004 година, пак исправете ме ако ја сгрешам годината, меѓутоа мислам дека беше 2004. Со територијалната поделба, кога власта, и тогаш беше левичарска или левоцентристичка власт имавме во Македонија, власта, јас се сеќавам на тие времиња, власта забрани и ги користеше сите механизми суптилно, па дури јавно тоа да го направи, да им забрани на луѓето да излезат да гласаат. И тој беше неуспешен. Јас се сеќавам како излегувавме само ние помладите членови од семејствата, нашите родители кои што беа вработени се плашеа да излезат на тој референдум и јас апсолутно не осудувам никој. Меѓутоа, а сега пак власта со договорот од Преспа се обиде да наметне на граѓаните. Меѓутоа, знаете, секој е зло за добро. Се обиде да им наметне на граѓаните да излезат и да гласаат, меѓутоа многу доцна се свестија. Велам, секој е зло за добро затоа што таа опиеност и таа ехо комора која што неколку пати ја споменувам, придонесе и тој сет на дипломати, тие мислеа дека тоа ќе им заврши работа кој што доаѓа во Македонија, придонесе тие да не се вложат премногу агресивно. Ги користеа и државните институции и службите за вршење на притисок, меѓутоа не влегоа, не дадоа се од себе за да успее тој референдум. И тука излезе волјата на граѓаните на виделина, затоа што властите беа опиени од само довербата која што ја има дека еве ова прашање ќе помине. Така. Значи два пати го имаме тоа и сега оваа иницијатива за референдум јас, мое лично мислење, ја толкувам само како амортизирање на незадоволството на македонците
се разбира секогаш се поставува легитимно прашањето а што можеме да преземеме и што можеме да направиме. Меѓутоа ја гледам во таа насока со цел политичарите, дали се позиција или опозиција, да се зацкријат зад народот и одредени процеси. Имавме и скоро и друг процес за собирање на потписи кој што го иницираше ВМРО ППМН. Разговаравме и за тоа. Значи, сомничав сум и пак со доза на скепса и со недоверба дури кон опозицијските партии. Верувам добар дел од македонците имаат вакво чувство, дека тие сепак работат за собствена партиска агенда, дури потоа и за национална агенда. Прашањето е дали имаме избор. Се разбира дека македонското гласачко тело е навистина приклештено до зид и ќе мора да донесе некаква одлука, се разбира на следни избори, и таа одлука потоа да се ефектуира во рамките на репрезентативната власт и формирањето на извршната власт. Ако пред неколку дена ме праша некој дали си скептичен околу амортизирање на ова вие што го рековте, ќе се предомислував, меѓутоа од последните случувања кои што можевме да ги видим во собранието, од тие жестоки напади и со навреди према пратениците на СДСМ, веќе натежнувам дека не би се сложил со тоа дека се работи за релативизирање на состојбата, меѓутоа секој си направо можеби сум јас во грешка. Да, во собрание. Едно бидејќи времето ни помина само, ме интересира едно што во минатите денови разговаравме, една студија направивте вие за испитување на медијата, на телевизиските куќи и на радијата на новинарството во Македонија, па би сакале да направиме една емисија за анализата што ја направивте, ќе биде доста интересно. Да, има направено. Да, ве разбирам, само како дополнување имаме направено повеќе истражувања тука на правниот факултет, работиме навистина интензивно, веќе ви споменав, имаме списание кое што е едно од ретките списанија единствено од ваков карактер во општествените науки во Македонија, со ваква индексација, значи се вбројува меѓу најдобрите списанија во светот, според одредени критериуми кои што се разбира, други ги евалуираат, не ние. Меѓународни конференции, форуми правиме тука, се обидуваме да го заживееме тој дел од би рекол академскиот амбиент кој што се креира и надвор од Скопје, значи не ексклузивно да биде се во Скопје, туку и во останатите региони од државата. Се разбира, Универзитетот Гоце Делчев, на кој што работаме, релативно млад универзитет, и имате многу кадри од мој профил, би рекол од мои години, кои што се разбира имаат различна надоградба, односно различни позиви кои што се поврзани со потесната специјализација која што имаат кадрите. Добар дел, сега да не излезе фалење, само како една кратка увертира, добар дел од кадрите имаме и формално дел од формалното образование на дополнето, значи би рекол речиси сите надвор од границите на Република Македонија, го имаме видено и она што е надвор и она што е внатре, и работиме интензивно. Една од формите и активностите ни беше поврзан со Центар за правно-политички истражувања, делумно и преку предметите кои што ги предавам. Правиме континуирано истражувања, досега можеби последните 10 години имаме 50 посериозни вакви истражувања, дел ги правиме заедно со студентите, дел ги работиме заедно со тимови на истражувачи од меѓународни релевантни организации, институции, колеги од други универзитети во и надвор од државата. И имаме повеќе теми кои што сме ги истражиле. Една од тие теми е и она за медиумите. Многу истражувавме миграции, например, образовни политики сме истражувале, злоупотреба на различни опојни дроги кај младите, општествени девијации, семено насилство, не знам, сите теми кои што ги преокупираат граѓаните, ние ги адресираме. Се разбира и факторите кои што влијаат, се работи пред се за перцепција на јавното мислење, но некои од темите и се третирани и обработени во одредени научни студии, вклучително и ова за новинарството и положбата на новинарството во Македонија. Се разбира, имаме и колеги тука кои што се новинари, па многу подетално и поинсайдерски ја знаат состојбата. Меѓутоа, основниот проблем е само начелно ќе кажам дека во Македонија е непостоењето на пазар и се реален комерцијален пазар за медиумите, и се почнува од тука целата контрола, државниот интервенционизам,
непостоењето на основи за до крај независно новинарство, значи лошиот статус на новинарите во општеството. Да оставиме простор за да говориме во една од следните емисии. Теми за што ќе зборуваме во Само емисии кратко, што следуваат. Да. Не ме прекинувам, само кратко споменавте околу она што се случувало во парламентот. Сепак треба да бидеме свесни дека покрај она што го гледаме на камера, постои нешто што не се гледа на камера, а тоа е нешто пиење кафе, на пример, во бифето на клубот на пратениците. Во клубот на пратениците, во парламентот имаат бифе, во кое што, ова е чисто провокација, во кое што кафето чини помалку од 10 денари, значи секаде во нормален кафич, дори до 100 денари води кафето, таму чини помалку од 10 денари, да не ги оптеретиме пратениците, и треба да се види и таму кој со кој седи и пие кафе. Значи сепак постои комуникација. Ама јас не очекувам па да ги земат саблите па да се мачуваат таму. Нема друг избор. Мора да се скатира. Мора нешто да се сложно да биде. Ако сакаат нешто опозицијата да преземат веднаш, значи треба да ја разгледаат опцијата кога владиното мнозинство се држи на стаклени нозе. Ево сега шафери најавуваат дека ќе го распушти собранието. Тогаш еве шанса. Ако го распушти, не, собранието сега може ќе одат на одмори, сега ќе ги пуштат, инаку нашето собрание по карактерот е постојано заседание. Може да го свика кога сака претседателот на собранието. Значи, еве во тој дел може да најдат механизми и начини, тоа го пробаа претходно, да го ефективно да го блокираат собранието. Дали ќе прават филибастеринг, дали ќе излезат па нема да се обезбедува кворум на седниците во собранието и тогаш ќе им се оствари таа желба која што ја имаат како политика последните неколку месеци да имаат времени избори. Меѓутоа очигледно дека имаат и други калкулации, дека има и повеќе други фактори кои што влијаат врз креирањето. Ќе ги прашаме нив кога ќе дојдат на интервју. Така, верувам работат на тоа. Така. Може да ви констатирате. Добро, ви благодарам многу. Господине Стојановски, причини задоволство, така, обострано. Ви благодариме за учеството во Македонски корени, имајте си убав викенд, пријатно до слушање и до скоро довидување овде. Поздрав, останувај во контакт. Поздрав. Поздрав и до сите македонски и секаде во светот.